почитувани кавадарчани. От проектите зависи квалитетот на животот на нашиот народ. Најдобрите проекти носат развој, а развојот носи подобар живот за сите граѓани. Лозарите години назад се соочуваат со проблеми во откупот, со несигурен откуп на грозје и со ниски цени, што всушност представува еден од клучните проблеми во оваа дејност. Проблемите со откупот на грозје се појавуваат како последица на вишоци на грозје, односно заситеноста на македонскиот пазар со грозје и вино. За таа цел, Община Кавадарци ќе изгради регионален откупен центар на територијата на Обштината. Со изградбата на овој регионален центар, лозарите ќе може да го продават своето грозје на купувачи пред се од странство, односно на они од регионот, меѓутоа и на домашни купувачи и винари. Со овој регионален откупен центар ќе се привлечат купувачи од регионот да доаѓаат и да окупуваат грозјето, да се зголеми побарувачката за грозје. Со тоа да се реши проблемот со откупот и ниските цени. Покрај изградбата на овој регионален откупен центар, Община Кавадарци на лузарите ќе им субвенционира до 70% купување на опрема за заштита од град на индивидуални земјоделци и физички лица. Оваа мерка има за цел заштита на родот од одредени временски непогоди и обезбедување на сигурен и стабилен приход на лузарите. Лузарите исто така се соочуваат со лоши и непристапни патишта до нивните земјоделски површини. За таа цел, ние ќе извршиме тампонирање, санација и редовно одржување на сите патишта кои водат до земјоделските површини. Исто така, ќе ја вратиме падарската служба за секој регион каде што има земјоделски земишта. Со ова, земјоделците добиваат заштита и намален ризик од кражба на нивните земјоделски површини, производи и полски кучи. Сите овие политики, проекти и мерки значат подигнување на стандардот и подобар живот за граѓаните.